Автомобил со гостиварски таблички кој без дозвола го управувал 22-годишен гостиварец загубил контрола, излетал од коловозот и удрил во бетонски ограден зид. Вчера околу 13 часот на улица Илинденска во Гостивар. По удирањето во зидот возилото се излизгало и оштетило две возила, собственост на лица од Гостивар и Форино, кои биле паркирани на блискиот тротоар. Нема повредени во несреќата. Извршен е увид додека вкупната материјална штета се проценува на 100.000 денари. Според полицијата, причина за излетувањето и удирањето е неприлагодена брзина, поради што возачот ќе се соочи со поднесоци за непоседување дозвола и пребрзо возење, а со поднесоци исто така ќе се соочат и собствениците на двете оштетени, погрешно паркирани возила. 32-годишен гостиварец пријавил дека вчера околу 1 часот и 30 минути на улица Илинденска во близина на саат кулата во Гостивар бил нападнат од поголема група кучиња бездомници. Бегајќи од нив, тој паднал и се повредил, додека граѓани кои се нашле во близина успеале да ги избркаат кучињата и да го спасат од каснување. Повредениот се обратил за лекарска помош во гостиварската болница, пошто го пријавил случајот во полициската станица Гостивар.